Шампионот Железарец ја одбрани двојната круна од минатата сезона со убедлива победа над Јувентус Серава во финалето од Купот на Македонија во футсал кој се одигра во Битола. На почетокот на надпреварот, фаворитот Железарец имаше неколку одлични шанси, но голманот на екипата на Јувентус одбрани неколку тешки удари и не му дозволи на Железарец да дојде до брзо водство. Сепак, отпорот на Јувентус беше скршен во финишот на првото полувреме, кога Мартин Тодоровски постигна гол за водство од 1:0. Беше тоа една добра утакмица за нас. Такмичарска утакмица, финале е тако, нема многу убави моменти. Знае се да една утакмица одлучува кој ќе биде првак, кој ќе освои куп. Така да ми влегосмо в утакмицу са помалку желбе од онога што требаше да биде. Така да, како е утакмица оди, така ми игра сме малце по малце боље и на полувреме некој работи направиме да второ полувреме биде онако како мисламе да треба да биде цела утакмица. Друго полувреме беше уште многу шанси, али мора да бидеме задоволни. Најважно е да освоиме куп, тоа е оно за што сме дошли во Битола, а мислам да и беше убави моменти за публика да може да ужива во футсал. Со убедливи 7:0, Железарец, кој е најтрофеен футсал клуб во Македонија, дојде до својата шеста титула во купот. За да се биде првак мора да се има и голем број тренинга, да се многу работи, да организација во клубот биде на повисок ниво, може би да и најважно е да финансиски биде покривено све, така да во Железарец тоа има и според тоа го е и првак толку години. Железарец првенството го заврши со само еден нерешен надпревар, а со повторно освоената двојна круна ја докажа својата доминација во македонските футсал надпреварувања.